Македонската литература има долга традиција, а незината вредност ја проложуваат авторите кои ни се современици, наши колеги, сограѓани, луѓе со кои заедно го креираме македонскиот културен контекст. Свесни сме дека како земја и култура немам изградена стратегија за превод на македонската литература на светски јазици. Дека многу од нашите автори, иако заслужуваат, нема доволно преводи надвор од нашите граници. Но тоа не на обезхрабрува. Напротив, сметаме дека токму нашите читатели треба да бидат тие кои ќе ги читаат домашните писатели. Вели Снежана Стојчевска, директорка на градската библиотека Браќа Миладиновци Скопје. Од тука и поривот за креирање на кампањата читаме современи македонски автори, да се потикне што поголем интерес за домашната литература и за македонските автори, а воедно и поддршка за нивното творештво, за македонското издавачство и за македонскиот јазик, истакнува Стојчевска. За да го спознаеме светот подобро, треба да знаеме кои сме, од каде доаѓаме и кои се корените на нашето творештво. Од година в година бројот на заинтересирани студенти на катедрата на македонски јазик и книжевност е се помал. Која е вашата стратегија за зголемување на интересот кај студентите преку читањето на книгите? Ние во септември започнавме со кампања, читаме современи македонски автори и на тој начин сакаме да ги потикнеме и младите читатели и повозрастните да се свртат кон македонската литература. Бидејќи имаме прекрасни квалитетни автори, меѓутоа се занемарени во однос на странските автори. Живееме во многу динамично време и некако новото современо време ни налага повеќе користење на некои електронски платформи или пак социјални мрежи, па така се повеќе читателите кои што ни ли читаат, повеќе се префрлуваат на е-книга. Кое е вашето, односно кое е вашето гледиште кон тоа, дали да се префрлат на електронските платформи и читањето да се одвива онлайн или пак како би ги примамиле во библиотеките да доаѓаат? Па тоа е една неминовност која ќе се случи, само е прашање на време. Затоа библиотеките треба да бидат во чекор со времето, односно да станат простор во кој ќе може да се користат и смарт училници, смарт табли, модерни начини на користење на библиотеките. Значи треба да се оди со аудио книги исто, со дигитализација на книгите, со дигитален фонд, со таблети, со библиотечен фонд. Меѓутоа, нели, се уште сме далеко од тие планови. Минатиот месец започна кампањата Читаме современи македонски автори. Како дојдовте до самото формување на оваа кампања и кои се најавите за понатаму? Па, идејата беше моја, јас сум тука веќе 5-6 месеци и во моментот кога дојдов ја увидов состојбата за тоа на кое место се наоѓаат македонските читатели, идејата дојде сама по себе. Кампањата се состои во тоа што библиотеката секој месец предлага книга на месецот. Како дел од кампањата Читаме современи македонски автори. За месец октомври е избрана авторката Билена Црвенковска со романот Сонтазија 9 приказни за госпогицата Сит. Во книжевноста за возрасни ја нема таа игривост како во книжевноста за деца и ама пак можеш доволно да го правиш тоа. И имав потреба да го дефинирам, значи да ја дефинирам таа состојба каде што ти сонуваш со отворени очи. Односно, ти фантазираш, ама не е само обична фантазија, туку е навистина некакво патување малтене како да си во сон. А што мислам дека секој кој што се обидел нешто да пишува во својот живот, може би без да знае влегол во таа сонтазија. И затоа е тој избор таму, бидејќи тоа е таа состојба на умот кога ти го сонуваш делото кое што го пишуваш. Црвенковска е писателка, сценаристка, уредничка и преведувачка која е препознатлива по творештвото за деца и млади, но и проза, поезија и ТВ сценарија за деца и возрастни како и анимирани серии. Член е на Друштвото на писатели на Македонија. Кој е најхрабриот чекор кој што го имате преземено по прашање на вашата професија? Па морам да кажам дека има повеќе храбри чекори, да речам неколку. Првиот беше кога се одважив она што го собирав, што го пишував, што го пикав во фиолки, што ми беше срам предходно да го објавувам, да го објавам. Тоа беше мојот прв роман за деца, што сонуваше Дедо Мраз.
И од тука тргна се и така почнав да пишувам прво за деца, потоа за возрастни, и да ги вадам сите они работи, има уште испикани по филки, ама може би еден ден до крај ќе излезат. А, мислам дека така вториот голем чекор за мене лично беше кога решив да почнам сценарија да пишувам, оти тоа ми отвори цел еден нов свет, кој што е сосема различен од овој на книжевността и исто толку возбудлив. Што е она што ве провоцира да пишувате и која е вашата мотивација? Како од идеја до реализација? Па, многу работи веројатно се клучни за тоа што ќе пишувам. Но мислам дека баш ова беше еден интересен разговор кој што го водевме вчера со една словачка писателка. Мислам дека неправдите во светот ме тераат да пишувам. И мислам дека женските авторки се многу поотворени кон и повеќе се мотивираат од сите оние неправди, бидејќи повеќе ги забележуваат, а може би и за тоа што повеќе биле дискриминирани наназад низ историјата жените, па веројатно има и тука нешто, но мислам дека да, дека главната мотивација се неправдите, но секако потоа постојат и оние сите убави работи кои што треба да се запишат. Некои, да речам, лични инспирации. Не се тоа лични приказни, бидејќи јас никогаш не пишувам за себе, но некои лични инспирации. Како авторка, кој е најинтересниот коментар што сте го добиле, може би, од најмладата публика? Има многу, но мислам дека најинтересно нешто што ми се случило беше баш за оној мој прв роман «Што сонуваше Дедо Мраз», бидејќи јас само измислив еден град во кој што живее Дедо Мраз. И Снегомраз. И во тој град живеат различни джуджиња и други ликови. И најинтересно беше кога едни деца ми пратија цела макета на градот. Мислам дека тоа беше така една најинтересна работа. Инаку коментари имало многу, и секогаш ги добивам. Јас работам и со деца креативно пишување, така што секојдневно и на тие часови излегувале многу работи, мислам, толку се многу што сега навистина не можам да се сетам. И сосема за крај, која е вашата следна цел? Некоја ново сценарио или пак може би книга? Па и едното и другото. Пишувам, да, во моментов едно големо сценарио, кое што го завршувам, и го работам мојот трет роман за возрастни, така што едното и другото може би ќе ги видиме наскоро. Следејќи емисијата за бидувањето Скопско и Македонско културно јадро, но и место за паметење, меморија и портал кон културата, а пред се кон литературата. Градската библиотека Браќа Миладиновци Скопје ја иницира кампањата «Читаме современи македонски автори», а целта е на читателите да им се доближат делата на современите македонски писатели од поновата генерација, за која Стојческа истакнува дека се надева на позитивни реакции од читателите.